За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите салата од туна на буковки. Коренот од целер го сечкаме на покрупни тенки парчиња. Киселите краставички ги сечкаме на коцки. Зовриената вода во тенџере на огањ ја посолуваме. Во водата ги ставаме парчињата корен од целер да се обарат. Чешнето лук ситно го сечкаме. Ситно го сечкаме и макдоносот. Потоа ситно ги сечкаме маслинките. Конзервираната пиперка ја сечкаме на ситни коцки. Обарените парчиња корен од целер со лажица решетка ги ставаме на чинија. Со раце ја истиснуваме водата. Потоа ситно ги сечкаме. Јајцето го сечкаме на коцки. На буковките им ги одсекуваме рачките. Ги сечкаме рачките на коцки. Потоа буковките ги набрашнуваме. Ги ставаме да се пржат на загреано маслиново масло во тава на огањ. Испржените буковки ги ставаме на чинија обложена со хартија. Во длабок сад го ставаме исечканиот макдонос. Ги додаваме парчињата кисели краставички. Потоа ги додаваме парчињата варено јајце. И исечканите маслинки ги додаваме во садот. Ги додаваме мелените ореви. Потоа ја додаваме и ситнетата туна. И парчињата конзервирана пиперка ги додаваме во садот. Го додаваме исечканиот лук. Потоа ги додаваме парчињата корен од целер. Лимонот го цедиме во цедалка. Лимоновиот сок го додаваме во садот. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Ја мешаме салатата. На чинија за сервирање ги редиме испржените буковки. Салатата од туна ја полниме во готварска кеса. Со кесата од салатата нанесуваме врз буковките. Декорираме со полукругови лимун. Декорацијата ја завршуваме со исечканите рачки од буковки. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 30-ина минути. Добар апетит!